Заминливоста на животот. Сè оди на едно место. Сè произлегува од земјата и сè ќе се врати во земјата. Книга Проповедник, 3-та глава, 20-ти стих. Овие силни зборови не потсетуваат на длабоката вистина за човечката минливост. Без оглед на нашите успеси, углед, имот или положба, сите сме создадени од земја и сите се враќаме во неа. Ова сознание не треба да не плаши, туку да не ослободи, да не научи на смирение, благодарност и на внимателен живот. Свети Јован Златоуст вели: „Спомнувањето на смртта го омудрува човекот. Кога човек ќе разбере дека земниот живот е краток и дека сè што е материјално е минливо, почнува да го цени она што е вечно: љубовта, милоста, покајанието и добродетелноста.“ Иако овие библиски зборови се едноставни, сепак се мошне поучни. Да живееме така што, кога ќе се вратиме во земјата од која сме создадени, нашата душа да биде исполнета со дела што не умираат. Сè оди на едно место. Сè произлегува од земјата и сè ќе се врати во земјата. Книга Проповедник, 3-та глава, 20-ти стих.